во дневникот на регионалната телевизија од 2 ќе гледате. Средба на градоначалникот со жителите од урбаните заедници. Дали се инвестира рамномерно во сите делови на градот? Праша независниот советник Кујти Мусеини. Денеска се одбележува ослободување на Струга. Обштината и Годинава не учествуваше во одбележувањето. Детската градинка Јасна Ристеска вчера со низа активности го одбележа патрониот празник. Со традиционалниот 7-ноемвриски концерт, Обштинското музичко училиште Методи Патчев се приклучи кон честувањето на денот на ослободувањето на Охрид. Ново опремена лабораторија за регенеративна медицина на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Нема веќе блокирање на сметки. Од 1 јануари престанува блокирањето на сметки на граѓаните. Светскиот ден на радиологијата во Одделот за радиологија во Обштата болница во Охрид се прослави работно. Денес се слави Свети Великомаченик Димитрий Солунски. Голем број верници на градскиот площадка и црквата Свети Димитрија му дадоа почит на овој светец. Покрај овие во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но и од светот. Но најпрво започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Граѓаните прашуваат, стручните служби одговарат. Средби на градоначалникот и службите со жителите од урбаните заедници. Светскиот ден на радиологијата во Обштата болница се одржа работно. Започна гласањето на председателските избори во САД. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Нови идеи и нови проекти кои ќе бидат реализирани во наредната година е резултатот од вчерашната средба на градоначалникот Никола Бакрачевски, кој ги сослуша мислењата на жителите од урбаните заедници Даме Груев, Билјанин, Извори и Лескајца. Покрај градоначалникот, на средбата беа и представници од стручните служби на локалната самоуправа и директорите на јавните предпријатија. Градоначалникот Никола Бакрачевски заедно со стручните служби од општината и директорите на јавните предпријатија синоќа одржаа состанок со жителите од урбаните заедници Билјанин, Извори, Даме Груев и Лескајца. Граѓаните кои живеат во овие урбани заедници најмногу се интересираа за прашања и проблеми од комуналната сфера. Директно и во една отворена комуникација со граѓаните дискутиравме за нивните проблеми, за нивните предлози, меѓутоа и за нивните идеи за програмата која што ни престои за 2000, планот и програмата за 2017 година. Морам на веднаш на почеток да истакнам дека она што најмногу ги загрижува граѓаните и за кое што се најмногу заинтересирани да разговарат секако се комуналните проблеми во рамките на нивната урбана заедница. Тоа подразбира реконструкција на улици или изградба на нови улици и тротоари, решавање на проблеми од областта на експроприација на земјиште, се со цел да се реализира урбанистичкиот план кој што претходно било донесен во делот на пробивање на пристапни улици или изградба на детски игралишта или изгралишта за спорт и рекреација. Граѓаните исто така се интересираа и за постапките за исплата на надоместоци по основна експроприација на земјиште заради изградба на сообраќајници. Наидуваме на проблеми во делот на експроприација кога во детален урбанистички план кој се донесол е предвидена да се градат сообраќајници или пристапни улици кои што се собственост, приватна собственост, а кои што општината, да кажеме во минатото, не предвидела средства за експроприација на тие приватни имоти, врз основа на кои што ќе се создадат услови понатака да се изгради или да се реконструира некоја улица. Од тие причини ние во овој мандат, значи во изминатите 3,5 години, се трудиме да сите оние урбанистички планови кои што ќе бидат донесени од наша страна, бидат во согласно со можностите на Општина Охрид за оние средства, односно за средствата кои што Општина Охрид би ги
добила по основ на приходи од надоместок за уредување на градежно земјиште или од надоместок за продажба на имот. Значи, да може да бидат во склад со потребите на граѓаните, односно потребите на урбанистичкиот план за реализација на некоја нова сообраќајница или некоја нова пристапна улица. Значи, мора да има баланс помеѓу овие процеси. Како што истакна градоначалникот Бакрачевски, дел од општинскиот буџет е наменет за реализација на проекти, а еден дел и за исплата на обврските кои произлегуваат од експроприацијата. Според него, се прави баланс помеѓу овие обврски. Со оглед на тоа што вчерашниот состанок се одржа со жители од урбани заедници кои гравитираат кон централното градско подрачје, дел од нив се интересира и прашува за изградба на нова или реконструкција на постојната мрежа за одведување атмосферски води. За она што го побараа граѓаните од представниците на општината, им беа дадени прецизни временски рокови. Ваквиот непосреден начин на комуникација на градоначалникот и општинските служби со граѓаните, според најавите, ќе продолжи во престојниот период. Вечерва ќе бидат сослушани мислењата, сугестиите, предлозите и барањата на жителите од урбаните заедници Кошишта, Железничка и Радојца Новичик. Дали се инвестира рамномерно во сите делови на градот? Прашање зависни од советник Куити Мусеини. Секретарот на општината, одговарајќи на прашањето, рече дека оваа локална самоуправа е пример за инвестиции во сите делови на градот. Се инвестирали рамномерно во сите делови на Охрид. Советникот Куити Мусеини на последната седница на Советот на град Охрид рече дека се зборува само за инвестирање во централниот дел на градот и праша што е со инфраструктурата во урбаните заедници Воска и 7 ноември. Очи на натаму све правиме, очи на наму ништо не сме. Сме направиле едно корито, окей, во ред. Кај се други работи? Кај е Варош Патекава? Одамно е обечано. Стално викаме ќе ја направиме, нигде не е. Секретарот на општина Охрид Димитар Спасески, одговарајќи на неговото прашање, рече дека не може да се согласи дека не се инвестира рамномерно во сите делови на градот. Дека тоа е така, може да потврдиме уште кога работевме проектот преку Светска банка МСА и Беден. Тогаш алармантна беше состојбата со атмосферската канализација и одведувањето на атмосферските води во местната заедница Воска Дајлјан, под која што активност се наметнуваше потреба од реконструкција и на неколку улици во рамки на тој проект. Така што тоа е веќе завршено и реализирано. Се уредуваат каналите Аджи Мустафа во рамки на локалните проекти, асфалтирање на улици, поплочување на тротоари, на вистина има место за сите делови во Охрид. Спасески посочи дека оваа локална самоуправа е пример за тоа како се инвестира и се изведуваат градежни активности во сите делови на Охрид. Со положување цвеќе пред споменикот на револуцијата, представници на Сојузот на борците од Струга, музеот Доктор Никола Незлобински, на политичките партии ВМРО, ДПМН и СДСМ и поддржувачи, денеска го одбележа денот на ослободувањето на градот од фашизмот 8 ноември. Општина Струга и годинава не се вклучи во одбележувањето, а Советот ја нема изгласано ниту годишната програма за одбележување значајни личности и настани за 2016 година. Според председателот на Комисијата за одбележување значајни личности и настани Николина Велковска-Глигоровска, годишната програма не била донесена поради потребното Бадентерово мнозинство и несогласување на советниците околу одредени прашања. Општината не учествувала во одбележувањето на денот на ослободувањето на градот и во изминатите години кога беше донесена програмата, а не издвојува ниту средства за организација и одбележување, истакна Велковска Глигоровска. Детската градинка Јасна Ристеска вчера со низа активности го одбележа патрониот празник. Попуштањето во употреба на реконструираните простори во централниот објект на градинката, свеченостите беа заокружени со презентација на проектот Македонски детски евергрини.
Во рамките на одбележувањето на патрониот празник на детската градинка Јасна Ристеска, синоќа во салата Билјанини извори се одржа пригодна свеченост на која најмладите кои се згрижени во оваа воспитно-образовна установа го презентираа наученото од проектот Македонски детски евергрини. Во текот на изминатите два месеци се реализираше проектот под мотото Македонски детски евергрини, каде што децата има можност да се запознаат со музиката, музичките инструменти, со традицијата и со различностите во музиката. Нистој проект исто така изработува на работилници различни музички инструменти со помош на нивните родители, со воспитните тимови и на тој начин успеавме кај децата да се зададеме поголема љубов кон музиката, кон творештвото кое што се градело и се гради понатаму, се запознае како се пренесува од генерација на генерација вредностите кои што некогаш постоеле и како тие вредности треба да се зачувуваат и да се пренесуваат на идните генерации. Преку овој проект, како што истакна директорката на градинката, најмладите учат како се пренесува традицијата помеѓу различните генерации. Се надеваме дека со пораката што децата ја упатија кон родителите, дека оваа вредност која што ја презедуат нивните родители, ќе ја пренесат на нивните идни генерации, дека придонесуваме за премостување на традицијата од една во друга генерација. Мислам дека на ваквиот начин на работа со децата придонесува за многу поквалитетно воспитно-образовен процес во градинките, кој што се надевам дека понатаму и во подоцнежните воспитно-образовни процеси ќе се продолжи кај кога децата ќе бидат повозрасни и дека на ваков начин се зачуваме она што е наша култура, наша традиција, наши вредности и дека ќе придонесеме таа да се чува низ вековите. Детската градинка Јасна Ристеска со низа активности вчера го одбележа патрониот празник. По тој повод беа пуштени во употреба и реконструираните простории во централниот објект на оваа воспитно-образовна установа. Со традиционалниот 7-ноемвриски концерт, Обштинското музичко училиште Методи Патче се приклучи кон чествувањето по повод Денот ослободувањето на Охрид. Емилија Маринова, директор на Методи Патче, истакна дека е големо задоволство да се организира ваков настан и пред се да се даде можност на најмладите да се забавуваат и да го покажат својот талент пред многобројната публика. И музичкото училиште Методи Патче со концерт се приклучи кон одбележувањето на 7 ноември, денот на ослободувањето на Охрид. Директорката на музичкото училиште Емилија Маринова истакна дека е чест и задоволство да се биде организатор на еден ваков концерт каде нивните ученици можат да го покажат својот талент, а публиката да ужива во нивниот настап. Како и секоја година, така и ова традиционално си го одржуваме 7 ноембрискиот концерт. Вечерва публиката ќе има можност да проследи изведби на нашите ученици од најмала до најголема во возраст, односно од второ до девето одделение, застапени се сите инструменти, виолина, кларинет, пијано, флейта, хармоника и гитара. Младите талентирани ученици од музичкото училиште се представија со одбрани дела, за што беа наградени со аплауз од присутната публика. Во програмата беа опфатени дела од најпознатите композитори – Моцарт, Бетовен, Шопен, Бах и други. Концертот на музичкото училиште Методи Патче се одржа во големата сала на Општина Охрид и истиот имаше голема посетеност од охриѓани. Универзитетот Свети Климент Охридски доби ново опремена просторија за лабораторија за регенеративна медицина како дел од проектот за прекогранична соработка кој се реализира заедно со Аристотел Универзитетот од Солун. Проектот е во финансиска вредност со над 400.000 евра, од кои половина се инвестирани во лабораторијата во Битола. Во рамките на проектот, преку граничен центар за регенеративна медицина со матични клетки, Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола доби ново опремена просторија за лабораторија за регенеративна медицина. Преку граничниот проект, кој се реализира во соработка со Аристотел Универзитетот од Солун, веќе е во завршна фаза, а беше дизајниран да се обезбеди потребната инфраструктура, но обезбедени се и финансиски средства за потребната апаратура. Изолацијата на мезенхимални матични клетки од масно ткиво кај пациенти е многу значајна, затоа што на таков начин можат да се изолираат тие матични клетки, да се издиференцираат во одредени ткива кај организмот и
кај оние пациенти кои имаат некакво дегенеративно заболување, да се имплементираат, да се стават на тоа место каде што се дегенерирани, за да се обнови новото ткиво. На Битолскиот универзитет се уште се работи во почетна фаза, но со развојот и разменувањето на искуства се очекува лабораторијата да стане центар каде што ќе можат да бидат изолирани матични клетки од пациентите. Матичните клетки се многу значаен сегмент, затоа што се поврзани и со развојот на малигните заболувања. Оттаму и мојот ангажман посебен како медицински експерт во овој проект, затоа што и мезенхималните матични клетки и матичните сами клетки на ракот се многу значени во развојот на ракот, а посебно во сегментот на лекување на ова заболување. Така да процесите се уште во истражување, меѓутоа еден ден ќе имаме можност да делуваме на матичните клетки на ракот, се со цел да го подобриме здравјето на луѓето, односно да ја елиминираме можноста ракот посебно да се појави повторно после негово така наречено привидно излекување. Во рамките на проектот беше обезбедена и едукација, но кадарот кој е ангажиран или ќе биде во иднина, потребно е да се доедуцира, а лабораторијата ќе се користи за предклинички истражувања во медицината. Многу тоа зависи од интересот на младите луѓе, дали сакаат да се занимаваат со таа работа. Сепак се работи за луѓе кои треба добро да бидат едуцирани во проблематиката. Ние во рамките на проектот обезбедивме и одредена едукација, меѓутоа сепак таа не е доволна. Треба понатаму да се доградуваат. Се надевам дека ќе имаме доволна поддршка за овој сегмент на универзитетот да го развиваме. Многу е значаен. Ова е прва лабораторија од ваков вид во Република Македонија за истражување на матични клетки и изолирање на матични клетки од масно ткиво. Проектот е во финансиска вредност од над 400.000 евра, од кои половина се инвестирани во лабораторијата во Битола. Од 1 јануари идната година ќе се врши вонсудска наплата за комуналните долгови, со што на граѓаните должници веќе нема да им се блокираат сметките, туку извршителите само ќе ги информираат граѓаните за нивниот долг да си го платат и тоа во висина на сметката за која е направен долгот со ниска каматна стапка. Со овој закон предвидена е поголема правна сигурност и заштита на граѓаните. Нема веќе блокирање на сметките на граѓаните. Од 1 јануари стапува вонсудската наплата за комунални долгови, која ќе им овозможи на должниците да ги избегнат ненајавените блокирања на сметки и плаќање на огромни камати преку извршители. Граѓаните нема потреба да се плашат кога наврата ќе им затропа извршител. Тој само ќе ги информира граѓаните за нивниот долг, за да си го платат и тоа во висина на сметката за која е направен долгот со ниска каматна стапка, наместо до сегашните високи трошоци за извршување. Новите законски решенија предвидуваат граѓанинот да го плаќа основниот долг со камата која би била многу ниска. Предвидена е поголема правна сигурност и заштита на граѓаните. Во однос на овие законски измени ги контактиравме охридските нотарски канцелари. Оттаму велат дека се информирани за измените на законот, но не сакаа јавно да зборуваат пред камера. Вонсудската наплата ќе овозможи решавање на проблемот со достава на решенија за граѓаните. Доверителите ќе може да си го наплатуваат долгот по предходно известување на должниците за обврските кои ги имаат, како и последиците од нивното ненавремено плаќање. Извршителот пред да превземе било што, го известува граѓанинот за својот долг и му остава рок да биде платен. Досегашната пракса покажува дека извршителите најмногу предмети за наплата имале од граѓани за неплатени режиски трошоци, за парно, струја, вода и комунали. Иако се бараше одложување на примената на одредбите од новиот закон за извршување за дополнителни 6 месеци, сепак тој ќе стапи на сила со стартот на новата година. Од 1 јануари извршителите повторно ќе се јавуваат, но нема да блокираат сметки, туку ќе бараат подмирување на долгот во рокот 15 дена. Извршителите велат дека присилна наплата ќе има само доколку не се плати долгот во предвидениот рок, даден од нивна страна. Светскиот ден на радиологијата во одделот за радиологија во Обштата болница во Охрид се одбележа работно. Оттаму велат дека има најсовремена апаратура за диагностика, а се проширува и кадарот. Компјутерскиот томограф во ова јавна здравствена установа ги обслужува пациентите од цела Македонија.
Денеска е светскиот ден на радиологијата. Радиологијата зазема водечко место во медицината и едно од водечките места за диагностицирање на болестите. Службата за радиологија во Охридската обшта болница постои веќе 5 децении, а денес со современа апаратура која овозможува брзо и прецизно диагностицирање на болестите, кое е особено важно во лекувањето и во понатамошниот третман. Во нашата служба работиме со класична радиологија, како што кажав, компјутеризираната томографија, донација од владата, како и сега новиот мамомат, кој што исто така го добивне од страна на владата и кој што допринесува во раното диагностицирање на карциномот на дојките. Секојдневно се работи, повеќе од 24 часа, можам да кажам, службата стои на услуга на сите нас овдека, населението. Можам да речам слободно дека повеќе од пола Македонија доаѓа на компјутеризирана томографија во нашата служба и во нашиот град. Доктор Совка Маленко беше единствен радиолог не само во градот, туку и во регионот, но сега службата за радиологија во Обштата болница во Охрид има засилување со уште еден лекар, а според најавите екипата која работи на диагностичките апарати ќе биде побројна, се со цел да им се излезе во пресред на пациентите не само од градот, туку и од поширокиот регион. Сега можам да се пофалам дека добив помош младата колешка Александра Маркуска Дамеска. Почна на работа, па година нешто и повеќе работи веќе. Имаме нови тројца радиолози, колеги, кои што се моментално на специализација, со нивното враќање секако уште повеќе ќе можеме поуспешно да работиме и да обавуваме нашата дејност. Секако се надевам дека ќе добиме и магнетната резонанца, која што владата ни ја најави, така да ќе бидеме комплетна екипа со апаратура и со персонал. Софистицираниот компјутерски томограф во Охридската болница работи веќе 5 години. Како што најави директорот на оваа јавна здравствена установа доктор Любен Арнаудов, болницата доби грант во висина од 705.000 евра, со кој ќе се обезбедат нови апарати не само за радиологија, туку и за сите останати болнички оддели. Денес се слави Свети Великомаченик Димитри Солунски. Голем број верници на градскиот площад кај црквата Свети Димитрија му дадоа почит на овој светец. Како и секоја година, така и оваа се служеше традиционално црковен ручек, а програмата беше збогатена и со културно-уметничка програма на играорците од културно-уметничкото друштво Гердан. Празникот Свети Великомаченик Димитрија, кај народот познат како Митровден, по традиција веќе 11 години поред се одбележува во Охрид. На градскиот площад кај црквата Свети Димитрија, голем број верници му одаваат почит на светецот и заеднички го чествуваат големиот празник Митровден. Програмата, како и минатата година, така и оваа, беше збогатена и со културно-уметничка програма на која настапија младите играорци од културно-уметничкото друштво Гердан. Ова мене ми е четврта година каде што настапувам на овој концерт. Инаку ова е традиционален концерт кој што Кут Гердан игра со години. Чувството е навистина убаво. Често се случува времето да не ни е погодено, но еве гледате, се трудиме колку што можеме да направиме се што е во наша сила. Ората се Шопска петорка, тоа е машко оро со пет души што се игра. Водарки, тоа е женско оро. Егејски сплет. Источни игри. Нашето културно-уметничко друштво Гердан, иако времето не ни беше во полза, сепак нашата забава и нашето дружење продолжува таму каде што застанавме. Ние супер секога се дружиме и секоја година играме на площадот Свети Климент и Охридски. Јас настапив со орото Водарки. Црковните обичаи започнаа со светење вода и сечење на славскиот колач, пошто црковниот одбор приреди и празничен ручек. Веќе 11-та година си го славиме празников Митровден на градскиот площад, каде што дамнешен 6 век се темелите на црква Свети Димитрија. Секоја година имаме се повеќе и повеќе број, голем број на верници. Тука се служат традиционално црковно гравче. Имаме доста помош од локалната самоуправа на Обштина Охрид, од разни фирми во Охрид.
Митровден се празнува на 8 ноември. Тогаш се сметало дека завршува летниот период од годината, а започнува зимскиот период поради собраните плодови, значително намалениот ден и студеното време. Денеска во регионов преовладува променливо облачно време со врнежи од дожд. Слично време ќе имаме и во попланевните и во вечерните часови. Утре времето ќе биде променливо облачно со повремени врнежи од дожд со променлив интензитет. Наместа врнежите ќе бидат поројни, проследени со грмежи и засилен ветер во форма на невреме и со услови за изолирана појава на град. Нестабилноста ќе биде позастапена во источната половина на земјава. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Следувајте. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатна вечер.